Методологијата ги содржи резултатите од спроведувањето на работилниците за развивање на методологии за распределба на средствата од буџетска ставка, трансфер до НВ секторот од општинскиот буџет за подршка на 8 општини во Република Македонија. На работилниците присуство зедоа представници од невладиниот сектор во општината, спортски здруженија, културно-уметнички друштва, представници од општинската администрација. Новата методологија е усвоена од Советот на Општина Новац и Битола, а стапува на сила од јануари идната година. Општина Новаци беше вклучена во овој проект заради остварување поголема транспарентност во работењето. Методологијата е прифатена од градоначалникот, од НВ секторот, а наскоро ќе биде изгласана и од Советот. Публикацијата служи како еден вид на алатка за застапување на вклучените општини, но и како пример на останатите општини за креирање и подобрување на механизмот за распределба на средства од општинскиот буџет до здруженијата. Оваа методологија е дел од проектот по голема транспарентност на локалните фондови за граѓанските здруженија, кој го имплементира Фондацијата за развој на локалната заедница Штип во соработка со Младинскиот културен центар Битола, Центарот за одржлив развој на заедницата Дебар и Центарот за развој на заедницата Кичево во 8 општини во Македонија.